but see I don't attain what I need for keeps the silly game we play. Now look at this madness, the magnet keeps attracting me. I try to run, but see I'm not that fast. I think I'm first, but surely finish last. Cause day and night, the lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone through the day and night. The lonely loner seems to free his mind at night. At night, day and night. The lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone, some things will never change. The lonely loner seems to free his mind at night. At night. Така, значи го видовме нашиот прв гостин кој што беше во нашата емисија, а тоа беше Тъв, Никола Георгиев, кој што ни пообјасни, ни кажа некои работи околу неговиот живот. Доколку не го гледавте, повелете на веб страната www.ok.com.mk и самите ќе видите што сте испуштиле, така да ќе дознаете што разговаравме. Сега следен наш гостин ќе биде едно, би окажал дете, бидејќи не е возрастен човек, малку е помало од нас, а се вика Роберт Митров, значи има околу 19-20 години од прилика негде. Репортажата или прилогот кој што го снимаше со него е Саветка, нашата значи водителка, кој што ни помага во нашата OK News емисија и ќе ви откријат неколку работи во неговиот личен живот, исто така и во неговата кариера музичка. Јас нема премногу должам, доколку вие сакате да си купите нешто после празници кои што поминаа се подразбира првомајски, бујрум во се подразбира и Мичем, бидејќи имаме веќе донесено нов асортиман на гардероба, кој што е соодветна за матурските вечери. Па, може да кажеме, баш би изгледало екстра на некое типче машко, кој што би се облекол од Имичем. Да погледнеме прилогот со Саветка Димитриева и Роберт Митров. Пуштај. Драги гледачи, се наоѓаме во Пинда кафе. Се надевам дека се во пријатно домашно расположение за да се подружите повторно со мене и со мојот денешен гостин Роберт Митров, кој е естраден уметник на струмичкава естрада, па и пошироко. Супер, пријатно изненаден зашто ме поканивте во вашата емисија. Добро се чувствам, супер. Бидејќи се за прв пат во нашава емисија, би сакала да ве прашам колку години се занимавате со музика? Па, веќе 10 години се занимавам со музика, со некои мали паузи, периодни паузи кои беа потребни затоа што преминав од еден период кога бев она мало дете кое настапуваше на македонската музичка сцена и сега друг период веќе, во тинеџерство и адолесценција. Секогаш на твојата прва изведба, прва песна? Па да, секако, мојата прва изведба беше на 7 години на пролетни звончиња со мојот родендан, да. Прекрасно. Ајде да се вратиме малку на твоите почетоци. Што те натера да се занимаваш токму со музиката? Па музиката во мене нешто ген, бидејќи мојот татко се занимава со музика уште многу оддамна. Тој е композитор и текстописец. Има соработувано со повеќе естрадни уметници од нашата естрада, па тоа некако ми е наследено од него, затоа јас пишувам песни, се трудам колку што е можно. Тоа ми е од него, вродено. Подготвуваш нов албум, можеш ли да ни кажеш нешто повеќе за него и да ни кажеш кога можеме да го најдеме на пазарот? Да, подготвувам нов албум, нешто ново за македонската музичка сцена. Се подготвувам веќе неколку месеци, 5-4 месеци тука некаде. Ќе биде нешто поразлично за нашата сцена, не со цел јас да бидам поразличен од другите, туку да ставиме нешто ново, нешто освежување за македонската естрада. Се надевам дека ќе биде добро. Работиме напорно. На пазарот краен рок треба да се појави 16 јули, тогаш ја закажав промоцијата на албумот, но се трудиме колку што е можно да биде побрзо. Кој е тимот кој работи на подготовките за твојот албум и колку време ти поминуваш во студио? Па вака, подготовките траат, како што кажав, напорно. Во студио минувам во студио околу 2-3 часа
кога влегувам во студио, не секогаш, моментално сум и настинат, не влегувам во студио, чекам малку паузирам, да се опоравам, па повторно да продолжам. Тимот кој што работи за целиот овој проект застанува 202 продукција. Композициите и текстовите се ги напишав сам, јас. Вокалите, бек вокалите, Горан Николов, Виолета Рендевска и Снежана Петрова. Овде се за да ги збогатат моите песни, да ги направат во најдобро светло. Поздрав до тимот кој што работи на твојот албум. Знаеме дека си учествувал на избор за песна на Евросонг 2005 година. Па така можеш ли да ми кажеш кој е твоето мислење за повеќегодишниот циркус од Евровизија? Да, бога ми циркус од Евровизија. Јас само да напоменам, не бев во овој дел од Евровизија, големата Евровизија што се рекол, јас бев Junior Eurovision Song Contest, односно детска Евровизија. Можам да кажам, дури детската Евровизија е покорумпиран фестивал од големата Евровизија, бидејќи повеќе на еден начин се експлоатира децата затоа што нема никаква организација пред се. Едноставно, јас имав една страшна афера на детскиот Евросонг, каде што балетска група не дозволуваа да играат со мене, која се ја земав јас од Струмица. Едноставно, не е фестивал кој е пожелен за работа и да се настапува на него. Барем јас имам такво искуство и немам желба повторно да настапам на овој фестивал. Сите песни кои што си ги отпел, која е твојата најомилена песна? И можеш ли да ни отпееш дел од неа? Па вака, сите песни мене ми се драги, бидејќи ги работам јас и мојот татко, си ги сакам подеднакво, но ако треба некој да одвоем, тоа е единствен кој промовирав лани. Мислам дека е доволно позната за сите. Да ви отпеам малку. Единствен сум ја за тебе, со други губиш време, секој ден е нов, а сепак празен без тебе. Единствен сум ја за тебе, со други губиш време, секој ден е нов, а сепак празен без тебе. Прекрасно пееш, навистина, благодарам. Кој е твоето животно мото? Дали сакаш да се занимаваш само со музика или освен тоа се занимаваш со нешто друго во твојот живот? Животно мото ми е живеј и остави ги другите да живеат, бидејќи многу се замараме и со туѓите животи, поготово ние македонците. Затоа живе го животот вистински на свој начин, но исто така остави ги другите да го живеат како што знаат и умеат. Како што ме праша, освен музиката, се занимава в некој период и со актерство, тоа исто така е вродено во мене, но мислам дека не е некоја професија која може доста да просперираш овде во Македонија со неа, затоа се откажав од тоа и продолжувам со музика. Ти посакувам многу успех во твојата кариера, се надевам дека ќе се сретнеме повторно и ти благодарам што беше гостин во нашата емисија. Јас исто така уште еднаш ви се заблагодарам за поканата. Многу пријатно расположение и би сакал уште во следна прилика повторно да се видим. Тоа беше се, гледачи. Menina tora e tora tora tora, si mamma si mawu e ka tora tora. Menina tora e tora tora tora, si mamma si mawu e ka tora tora. Ayo ayo nene, menina tora, janka binena tora, ayo nene, menina tora. Tora, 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 si mamma si mawu, ika tora, tora. Yesterday my mama crying now. What you need is just some peace. Tie your pen and go on the street. Make peace and love, just peace and love. Peace and love, just peace and love. It's beautiful living with you, beautiful see you, mama. On my way back from job, you are my favorite, my soul. Make peace and love, just peace and love. Peace and love, just peace and love. No more tears now, leave the problem, don't live in life. No tears, no
reflection on the water, more than darkness in the depths. See him surface in every shadow. On the wind I feel his breath. Golden night, I found his weakness. Golden night, he'll do what I please. Golden night, no time for sweetness, but a bitter kiss will bring him to his knees. You'll never know how I watched you from the shadows as a child. You'll never know how it feels to be the one who's left behind. You'll never know the days, the nights, the tears I've found. But now my time has come, and time is not on your side. See him move through smoke and mirrors, feel his presence in the crowd. Other girls, they gather around him. If I had him, I wouldn't let him out. Golden night, not lace or leather. Golden chain, take him to the spot. Golden night, I'll show him forever. It'll take forever to see what I got. You'll never know how I watched you from the shadows as a child. I'm begging